Еднаков пристап до квалитетно образование за учениците од сите етнички заедници е целта на проектот Поддршка на интеграцијата на етничките заедници во образовниот систем, кој втора година по ред го имплементира Основното училиште Никола Вапцаров од Струмица. Главната цел на овој проект е децата, значи, што се надвор од образовниот систем, да се приклучат во образовниот систем и тие деца што се во образовниот систем да имаат поголемо дружење, комуникација, значи, меѓу себе, другарување. Новогодишна драма која одиграа учениците од трето одделение под менторство на наставничката Јасмина Пупановска и е дел од активностите на проектот. Може, наставничка. Добро. И оваа година продолжуваме со проектот Инклузија на децата што се надвор од образовниот систем во нашето училиште. Пролета имавме активност на игралишто во училиштето, играме, пееме, свириме. Сега сме во поинакво издание, нешто посреќно, повесело. Тоа е оваа тука новогодишна кукичка, заедно со изработка со учениците од трето одделение и со колешките од педагогот и психологот. Проектот се спроведува во училиштата со мешани етнички средини и е финансиран од Европската Унија, а активностите се спроведуваат во соработка со Агенцијата за европска интеграција и економски развој и Управата за развој и унапредување на образованието на јазиците на припадниците на заедниците. Посебна компонента од овој проект е посветена на учениците од ромската етничка заедница, кои ќе бидат и обучувани и родителите за образовните потреби на нивните деца.